Кочани, идната година ќе гради дом за стари лица, проект кој одамна се споменува со оглед на катастрофалната состојба и бројот на стари лица кои имаат потреба од грижа. Изградбата на старечкиот дом во општина Кочани е со државни финансиски средства. Општина Кочани во изградбата ќе учествува само во реализација околу комуналните услуги. Во овој момент се работи и на промени во самиот проект. За сега функционален и единствен од ваков тип е домот за стари лица во Берово, но неговиот капацитет е премал за потребите. Во меѓувреме, состојбата значително ќе ја подобри домот за стари лица во Пробиштип. Привршува самата преадаптација или градежниот дел, како фаза од овој, ќе кажам слободно, најсовремениот дом за стари лица кој што ќе го добие Пробиштип за неколку месеци. Зборам од аспект во градежниот дел кај измена на самиот проект, каде што се правеше кај самите лифтови кои што се наоѓаат во овој објект. Капацитетот е со вкупен број од 55 лица. Се очекува внатрешно уредување, односно тендерска постапка за интериерот внатре, односно мебелот кој што ќе биде поставен во самиот овој простор со вкупна површина од 2600 квадрати. Состојбата можеше да биде далеку подобра, а овие лица да не бидат оставени на милост и немилост на животот, доколку во Штип се изградеше објектот кој веќе 6 години е во прва фаза на изградба, поради нецелосни градежни одобренија.